Колкаво е влијанието на социјалните мрежи и интернетот врз секојдневното комуницирање и правилната употреба на јазичната норма на македонскиот јазик меѓу младите? Колку често тие ги користат социјалните мрежи? Ова се дел од прашањата кои група ученици од Средното општинско училиште Таки Даскало од Битола им ги поставија на своите соученици со цел да дознаат колку младите своето време го поминуваат на социјалните мрежи и какво е влијанието на социјалните мрежи и интернетот врз јазичниот израз на младите. Резултатите беа навистина големи, околу 70% се покажа дека поминуваат од 7 до 9 часа дневно. Никој од нас не ги запазува литературните правила во пишувањето на социјалните мрежи и тоа е навистина не е во ред, треба да се промени и тоа ни беше целта, да покажеме дека навистина се забораваме сето она што го оставија за нас. Денешната презентација на резултатите од истражувањето се одржа во Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Битола, од каде велат дека кога се гледа дека толку многу се користат социјалните мрежи, би требало тоа да се искористи за да се подобри писменоста кај младите. Ако не можеме веќе да се бориме против социјалните мрежи и против интернетот, и не би било тоа ни во ред, тогаш кога толку многу се применуваат, да ги искористиме за да можеме кај младите да го развиеме правилното користење, значи применувањето на нормите на македонскиот јазик. Дури ние возрасните мора да признаеме, ни се случува да комуницираме на социјалните мрежи, да пишуваме македонски, меѓутоа на латиница, што често пати делува многу смешно. Би требало и како и професорите во средните и во основните училишта да се залагаат повеќе да се применува таа норма на македонскиот литературен јазик, да се користи кириличното писмо и само така ќе можеме навистина да придонесеме за писменоста на младите. Денешната презентација се одржа по повод 24 мај, денот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи, а истата беше збогатена и со извадоци од книгата Панонски легенди, кои послужија како исконско навраќање низ нашето минато и животот и делото на големите сесловенски просветители Свети Кирил и Методи.